Бујамину Синовски туку што наполни 15 години, неподвижен е, не оди на училиште, бидејќи како што вели, се срами од неговата состојба. Таткото на Бујамин раскажува дека немаат ниту автомобил за да го однесат на училиште, додавајќи дека неговиот син има потреба од електрична количка. Поради состојбата со пандемијата, со семејството, разговаравме преку Вибер. Абе, тој се бара. Само услови немаме за тие работи. Се бара, али тој има волја за сите работи, али ние не можеме, немаме услови за тие. Еве, и струјата ми ја исклучува 7 месеци, се нема. 7 месеци ми ја исклучува. Па исклучува, немаме финансиски. Таткото на Бујамин вели дека неговиот син не зема никаква терапија, бидејќи лекарите му рекле дека неговиот хендикеп е од раѓање. Се надева дека со електричната количка ќе му се олесни движењето. А докторите како што моментално е, вика нема некој успех. Мислам не може да се лекува, пошто е така роден. Го носиме се. Со електричната количка може, помалце може да се движи. Семејството е од Прилепско село Десово. Социјална помош земаат само 5000 денари. Велат дека со овие пари не можат да ги покријат сите потреби на синот, а не успеваат да ги платат ниту сметките за струја. Таткото на Бујамин вели дека им било ветено дека ќе добијат потребна количка, но се уште чекаат на неа. Семејството у Синовски бараат Бујамин да може да има услови за да се движи и да може да оди на училиште.